Ете така, од Кочар ни се селиме во Белград, каде што порано се одржуваше, токму на овој ден сите беа пред телевизор, на 25 мај се одбележуваше слетот. И тоа беше многу битен момент по повод денот на младоста. Но не е тоа главната причина поради која што таму се селиме. Рековме ние дека во нашата емисија бараме на целиот Балкан добар хумор. И така не упатија кај Срджан Јовановиќ, за кого што ни рекоа дека бил прв стендап комичар во Србија. Инаку предходно бил актер и тоа многу добар. Играл во сите возможни театри, по телевизиски серии, филмови и еден ден решил да стане и стендап комичар. Зошто? Ќе ни каже тој самиот. Добар ден, Срджан, дали нешто ме разбра? Сите разбрам, све што причаш, разумем потпуно. Рековме, пред да бидеш стендап комичар, прво беше актер, глумец. Така е. И тоа многу добар, со многу награди, во најдобрите театри. Така беше. И зошто реши да станеш стендап комичар? Абе, зато што ми не даваше да играм главни улоги. И онда сам ја решио да направим нешто де сам ја главни јунак на сцени и да будем сам на сцени и да забавлям луѓе. И некако ми се тоа остварило неке 2009 године сам ја ушао у ту причу со стендап комедијом. И просто тад нисам стао, отворила ми се територија Словенија, Хрватске, Босне, Македонија, Црне Горе, дијаспора, така да воле луѓи да се смеју и још воле и да плате за тоа, куќе шлепше. И супер, сега си всушност цар на сцената, така, крал, сам си. Ти ме нахвали онолико. Да, ќе обсуеше за малце. Не смем да псувам, знам, да. Можда ми се обмакне, ставите типсер. Па не, генерално приметувам дека стендап комичарите изгледа во настапите имате бајаги и псовки и често ви се испушта и во емисија, ама види 4:30 попладне, фамилии гледаат, деца, внучиња, така што ќе бидеме културни. Види сега, јас од информации за тебе што добив е дека имаш играно во преку 20 серии. Така? Па да, појавио сам се, знаеш шта, ево за 22 години овој професионално града, појавио сам се у разним проектима, серијама. Овај морам признати да сам тек сад добио прошле године сам почнао да радим ову хит серију Тате која иде на првој телевизија, тоа е јако гледано, гледа 2,5 милиона луѓи отприлике. Овај то сад корона нас е мало помела, наставуваме сад у јуну снимање. Овај и тоа е лепо, значи одеднаш добиваш нешто овај што си очекивал целог живота, ето, просто ту неку врсту популярности де сад веќе де го се појавим, главно деца и касирке ме препознају, знаеш, по продавницама и тоа е оно, кај ја ти си зоне серија Тате, така да ни у јавности више не смем да псујам. Да, особено деца кои се прашање. Е се кога се деца во прашање, овој ми се виде, значи ми добив твоја биографија, меѓутоа овој податок ми беше најинтересен, особено за предизвици, дека имаш надсинхронизирано исто преку 30 цртани филмови, така нешто. Односно што се вели исто 22 години синхронизација, цртачи, рекламе, гласовне, така да све могуće со гласом, радио драме. И то, баш то, баш то, ето, то, волим супер да радим, то ми е негде, ето. Да, и тоа, некој од нив се доста познати кај нас, и затоа нашите први предизвици се да го слушнеме твојот глас позаимен на цртан филм. Прво ме интересира, немај да се смееш сега, ама кај нас се вика Пчеличката Маја. А Пчелица Маја? Е, Пчеличката е на македонски. Пчеличката. Кого ти таму го глумиш? Ја таму... Е, а иначе Пчелица Маја ми е први веќи серијал, сад веќе пред 20 година смо радили. Интересанто код серије Пчелица Маја е било што е нас троје глумаца Никола Булатовић, Мина Лазаревић и ја смо радили. Ту е занимљиво да свака епизода не трае исто. Значи една трае 20 минута, пета трае 35 минута, така да се оне тоа мало овој и наша емисија така. Така, да. Овој ту сам био на искакавац Филип. Да, и био сам неки миш, заборавио сам како се зове,
Uglavnom, negde od 20. epizode je krenulo ludilo, pošto je samo troje glumaca radilo, i onda od 20. epizode imam šest likova koje ja tumačim, znaš, i onda snimim prvo, to je šizofrenija, jedan, pa drugi, pa treći glas, znaš. Tako da ima i ovih nekih koje sam onako mislio da nikad neće zaživeti, recimo Pepa Prase, koji je svuda popularan, znaš, i to je onda godinama, eto ima 10 godina da je to snimljeno, deca razna, znaš, od prijatelja, zove me prijatelje, ovaj moj neće da jede spanać, jel možeš, molim te, kao deka, da ja kažem, zdravo ljubavi, moraš da jedeš spanać, ha ha, nemoj da se drogiraš, ili šta već ono deci treba reći. Ove, je, sad dolazi nova. Odmah. Pa da, znaš, kao, pa hvali herojim sine, znaš. Čekaj se, malko mi se izmešova novive generaciji nas za spanak ne uče, a so Popaj. Tako je, tako je. Mada nije on, znaš šta je problem sa Popajem? Popaj, mi smo, tako je, ova deca odrastaju na ninja kornjačama koje žive u šahtu i jedu picu, znači genetski modifikovana životinja i junk hrana. Mi smo odrastali na mornaru Popaju. Sad problem je što je on u svakom kadru pušio lulu. I onda deca, znaš, deca odrastu i sve im se pomeša i onda porastu i počnu da puše spanać. Mnogi su počeli da duvaju zbog mornara Popaja, to nije dobro. Da, ama čekaj. Ako neko mi kaže, jadi spanak i ki izgledaš kako Pepa Prase, kako Gica Prasica, i to ne je dobra preporaka. Nisam te baš razumio, ako izgledaš kao Pepa Prase, a pa ne, spanać... ako ti, znači, okej, okay, ako go stavi me luleto na strana, sepak, Popaj bil relativno zgodan momak, taka su muskuli. I onda je dobro, ki izgledaš kako Popaj, ako jadeš spanak. A sega, ako jadeš spanak, ki izgledaš kako Pepa Prase? Pa slušaj, zavisi čime je prskan taj spanać, znaš, i ako ga malo dodaš neku masnoću, to više nije samo spanać, znaš. Tako da ako je to veća količina spanaća, manja količina nečeg drugog. To je moj recept. Da. Da, a ako se puši, verojatno toga ške izlezat hemikalijite. Taka pozdravo je to. Slušaj, toliko prskaju svim i svačim, znaš, tako da smo postali otporni na antibiotike. Vidim da, znaš, to nas i ubi. Čekaj se ga, mi je skivira od jedan moment. Mi premina na Pepa Prase, ama nego slušnav skakulecot. Skakulecot od pčeličkata Maja. Koliko se sećam, on je pričao ovako nekako. Zdravo, ja sam skakavac Filip, bla bla bla, truć truć i tako 108 epizoda. Mora da bilo mnogo zabavno. E, jeste, svega, preznoji smo se. Jedan mnogo popularen lik, Aladin. Tu sam davao glas papagaju. Pa to ušte pointerizno. Jeste, to je u originalu radio jedan sjajan američki komičar Gilbert Gottfried. Ovaj, i on ima tako hrapav glas prirodno. I onda kad snimaš tako 3 sata, odeš kući ovako. Znaš, pošto glasne žice odu, da ne kažem gde. Kao kako posle rock koncert, koga odeš, koga peješ, to nemaš glas, tako je ovo. Ама знаеш што, тие ликовите животинчињата кај Дизни, тие го даваат целиот хумор всушност во филмот, така? Аладин сам по себе не е толку смешен колку што е папагалот смешен. Така е. Да. Така е. А како се викаше папагалот во Аладин? Папагај како се звао? Да. Тоа е сад 15-то питање на милионеру. Да. Не се сеќам. Не беше Зазу. Зазу? Зазу да не беше. Могуче. Не. Могуче. Или Зазо беше, не, тоа беше некоја друга птица. Добро, нема врска. Херкулес. Виш, човече, де си то ископала? Ту сам, право да ти кажам, ни не сеќам се, има тако неких серијала кои су заживели у народу, онај Кодли Око, рецимо, неки серијал тртани, и то су деца обожавала да гледају, и ево сад је стасала та нека генерација, и споро су неки клинци, сад већ помти од 20-так и кусур година, provalili da sam ja davao glas u tom Kodli Oko, na primer, i nisam ni znao da postoji čitava fan baza tog crtača, znaš, kao jao, ti si davao glas Kodli Oku nekim likovima Herkulesa, se ne sećam. Stoj, mi se izgubi, nešto se sluči. Nešto se sluči sa tvojot glas, ne te slušame. Zašto? Na tema Herkules. Ajde, prozbori pak, ne se slušame. Ништо, биди тука, пак ќе те вртам.
Да не ми глумиш, да не ми правиш финта. Неша Бриджи свака ми направи ми се укочи. А? Ми правиш финта? Ми правиш финта? А? Да те надсинхронизирам јас, не ми правиш финта? Чекај, ајде, јас ке се напијам вода. На здравје! Рекоа да ако може слушалките да ги прештекаш или пробај да ги извадиш слушалките. Слушалките. Слушалице. Брате. Во телефонот? Одштекај, прештекај. Од почеток. Го спомнавме Херкулес, а да видиме сега? Нема. Да го вртам пак, пак е. Извини сега што ќе бидам некултурна и што и ќе се правам важна, ќе речам, ја му спуштив на Срджан Јовановиќ. Да. Сега ќе те исклучам, но со една единствена цел, повторно те вклучам. Да, но кај мене тоа не оди брзо, не знаеш дека не брзам многу. Башка денеска овде е празник, ќе ти раскажам после зошто е празник. Бирај повторно. Еве го вртиме повторно. Повторно, значи, дзвониме кај Срджан Јовановиќ. Нешто се случи. Одеднаш веќе го изгубивме тонот, но не бевме сигурни дали ни прави финта. Ке видиме сега. Овде пишува дзвони. И кој ќе се вклучи, ќе видиме дали е подобро. Ако не, ќе ми е многу, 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 многу криво, затоа што уште не стигнавме до предизвиците. Нешто да не имаш стиснато, не те слушам. Чекај бре. Е, супер! Нема. А? Да, и слушни ме. Не пипај! Ништа не бирам. Е, така. Така се. Види руку, ево, овако. Ете така. Овако до краја. Готово. Слушай се, одиме со главните предизвици, но пред да одиме со предизвиците од твоите колеги, стендап комичари, дечки ќе ми го дадете да го види и публиката, Срджан, или ја сама ќе си ете така? Да, бидејќи не е културно, нели? Имам две работи што сакав те прашам. Татко си на две деца, така? Тој податок го добив. Така е. Двое признат. Машко и женско, да се живи и здрави. Така. Има шест кучиња и една мачка. И тоа е тачно. Каде се? Во куќа живееш или во стан? Имам велико двориште, куќу, и они су и у куќи, и у дворишту, само у кревет не улази. А и тоа не си сигурен, не знаеш, така? Да, тако е, пробудим се некад, па е тупа според мене. И трето, што впрочем и ти пишува на маицата, ти си веган, така? И тоа е тачно. Е, сега ме интересира, кој е најглупавото прашање што ти го поставуваат, кој ќе дозна дека си веган? Па, најглупје е одакле добиваш протеине и дали ми недостае месо и млечни производи и остало. То су глупа питања, пошто, види, кратка ќе нам бити емисија ако кренемо тим путем, пошто сам јас кренал из љубави према... Толку ја само те прашав кој е најглупавото прашање, за да не ми се случи некогаш да прашам некој веган. Затоа, толку таа информација ми требаше. Да. Да. Па, ето таа прича, одакле узимаш протеине, крвна слика и остало, која е више него савршена кад си на билној исхрани. Али има многу глупи питања, знаеш. Углавном е тоа, дакле узимаш протеине, дали ти нешто недостае и так. Ништо ми не недостае, супер се осеќам. Кренул сам из љубави према животињама у ту причу. Мало ми било глупо, знаеш, као волим животинја, али их једем. Знаеш, и онда као пса не једем, али да сам у Кини и јео би пса. Знаеш, како кажу Кинези, пас кој лаје није довољно куман. Тако да, некој ми е тоа било страшно. Страшно. А ми се сгражавамо над тима, једемо од друге неке. И онда ми е било мало без везе и као, ајде, сад ќе ја да баталим телу ту причу. И онда сам тек провалио да организам много боље функционише, да се брже регенерише, само мора буде разноврсна та клопица, тако да све може. Баш ми често, скоро су ми били Срджан Олман и Неша Бриджис ту код мене и седимо у дворишту, ја направим неку клопу, неке веганске лазање, прилажем, жена је кувала тај дан.
A i oni su se oduševili, koji bote, a kako ovo može vidjeti šta se ovi desi? Pip, pip, to, to. Da. Baš to, baš da. To. Ali veliko oduševljenje. Znači, to je ta trojka, tako? Ulman, Neša i ti. To je neka ekipica, ova, ima tu još ovih komičara, kolega satelita, i Dule Varničić, i Andrija Dabanović, njega sam slušao, gospode Bože, ono kao, ja kažem, sad bi mogao komotno u Mađarskoj da daješ intervju. Znači, em ne zna jezik, em, a, što veliš, ne čujem te. Au, brate mi. Ove, eto, i Andrija, i prosto mi kad se nađemo, to se onako ludi provodi, ali sa Nešom i Olmanom nekako se najviše družim. Две работи уште ме интересира. Секогаш викам две работи излегуваат уште многу. Значи, твоите стендап настапи имаш различни теми, така? Особено интересни... Имам две целовечерни, да. Ама чепкаш, се закачаш со разни теми, така? Широк спектар на теми. Немој се и ти како што, молам како, тако, да. Тако, една тема тако што ме интересира особено е женско-машки односи. Нормално. Па ме интересира кратко, на Балканов, какви се женско-машките односи? Напети. Углавном напети. Али овај, тоа е неисцрпна тема, знаеш, мушко-женски односи, деца, тако, овај, шарамо по темама. Политика е негде неизбежна на овим просторима исто, овај, али то, мушко-женски односи, ево, рецимо, zdravstveni sistem je jedna tema koja sad je dosta popularna. Ove, i onda smo Olman i ja imali baš pre ove pandemije jedan nastup na temu iz naših nastupa, iz materijala, na temu ove, zdravstveni sistem. I dolazimo na nastup, Olman se razboleo. Ja kažem, bolje da smo pričali o seksu, bar bi neko, jel, umjesto što ovako... Šta si odabro, to ti sleduje. Da, da, ne mora da go dokažeš, mislim da je jasno, da. Jasno je, jasno. I drugo ušte me interesira, bidiki jedna od temite što ga obrabotovaš na tvojite stand-up nastapi je soveti za srećen život. Pa me interesira da ni dadeš sovet za srećen život. Uff, to je baš, ovaj, pa... Osim ako nisam dobila pogrešne informacije. Evo, ja mislim da je savjet za srećan život najbolje ispusti kriterijume. Znači, nemoj da praviš velike planove, ono, završit ću fakultet, prestaću da pušim, počet ću da vežbam, nemoj. Znaš, jel, prestaneš da pušiš, više ćeš da jedeš ako počneš da vežbaš. Znaš, pošto je hrana danas mnogo skupa stvar, znači, ćuti i puši, što se kaže. Ovaj, to ti ostaje, znaš... Plan treba da bude nešto jednostavno, ima u ponedljak da se istuširam, da se obrijem i da odem u WC, eto, to je to. I, pa i ne mora I onda, sve. Onda si sreća, pazi. Aha, da. Znaš, jer onda nemaš mnogo, nemaš te velike ciljeve, jer ovdje ne možeš da planiraš, mi odemo recimo na nastup u Švajcarsku i oni tamo pričaju gdje će biti za 8 mjeseci, idu tamo i tamo. Ja kažem, ovdje na ovim prostorima ne možeš vikend da isplaniraš, a kamo ništa dalje. И уште нешто сакам да ти честитам, се ова може би ќе биде реклама за твојата продукција, ма јас ваков наслов немам слушнато до сега. Продукцијата на Срджан Јовановиќ се вика Give Me Money. Феноменално. Give Me Money Production, да, да, да. Да. Предпоставувам дека е твоја идеја. Просто да ќе биде јасно. Да, одлично. Ние хуманитарна организација, тако е. Да, па добри, хуманитарните не се толку хуманитарни, ама добро, тоа е друга тема, така? Така. Е, сега, ќе почнеме со предизвици од твоите другарчиња, може така? А, ово сад кога да одговарам за двојку, ајде. Ајде од Срджан Улман предизвикот. Што сака Улман? Срджан Улман сака... Иако ние не третираме политика, ама бидејќи изгледа многу си бил добар во тоа, сака да зборуваш како Вучич, како вашиот председател. Леле. И да им се обратиш на македонците, како Вучич. Он сака да ме ухапси. Па добро, драги македонци, велики поздрав свима вама. Знам да вам ја остало од услова да уѓете у Европску унију, да удате Ивану Наскову, али... Nemojte da se smijete, je ništa smešno, to ćete teško rešiti. Ali dobro, probajte, pošaljite u Srbiju,
na dosta momaka neoženjenih, pa naći ćemo za nju nekog valjda. Eto, toliko od mene. Original. Kaži mi samo koga gdje otvarate granicite za da vije pratim Ivana. Pa pošalji ti prevozeći neko na granici tamo, imamo mi dogovor s njima, nije problem. Gotovo. Neka se pakuva. Ili ne moram da se spakuva. Od Neša Bridges, predizvik. Da mi raskažeš na makedonski jazik nekoja anegdota od vašite zajednički druženja. Ама ја не зборам толку добро македонски јазик да го знаем што сака Нешо Бриджис. Не знам и на српском да ти објасним те неки анегдоте, знаеш. Друго, не сме да се псује, знаеш, просто... Ело ти анегдота која почиње, били смо у Берлину смештени у делу кој е познат по геј популацији. Дали далје да настављамо обшто? Крајот, дали има хепи енд крајот? Па, за некој има. За кого од вас тројца бил хепи енд? Не за нас, за те становнике тамо. Ама нама беше болно. И сега имате трауми? Знаеш, онај вид кој се завршава са било е или да вас ово, или да вас стрељамо, а шта е с тобом било деда, мене су стрељали, е тако и нас. Нас су стрељали. Кого најмногу? Па Олмана, Олмана, просто он... Њега воле сви полови. Да, затоа нема девојка ни тој, така? Нема, а и није оженјан зато што мушко-мушки бракови још нису дозволени код нас и онда... Оу, сирот човек, знаеш дека гледа ова? Па сигурно да гледа, знам. И слуша! Поздрав за брата Олмана, нормално. И он и негов дечко. Ја се извинувам и се оградувам, да. Ова беше враќање на предизвикот. Ајде сега, бидејќи зборуваше македонски, сега од Андрија Дабанович. Ова ми беше најтешко од сите презимија, Дабанович. Дабанович, јас, Црногорец. Да имитираш како Црногорец нарачува кафе. Па могу њега да изимитирам како наручуе. Па во Заграда да вика односно мене, да. Да, оно што е битно, не знам колко људи знају, Андрија е еден велики хипохондер. Да. Значи, голем хипохондрик. И де год одемо, сад дође конобар, шта ћете да попијете, и сад крећео ми и кафа, пиво, чај, и дође до Андрије. Мене, ако може, една мала у пола шолје, а да ми се издроби аналгин и мало ту ме боли ме, шестица отиче ми, ако може, он као да је на лекарском прегледу сваки пут, и то његово поруч... Имате ли вај... Која је шифра за Wi-Fi? То моје прво питање. Тако да, он је доста компликован за водити га у јавност. Супер. Е, сега, одхазим. Што хазим? Што га развуче? Избаци едно 6А. Так... Шеста, па пак им да хазим и после пак им рече маца дека не е хазим, туку дека е хазим. Па мало е хазим, да. Мујчиновиќ, звачемо га Мујчиновиќ. А па тоа уште потешко, Мујчиновиќ. Хазим. Нема врска, он се научи на хазим. Да. Добро. Треба да ги наброиш сите имиња на твоите домашни миленичиња. Оу, добро. Pa evo ovako, tu je najstarija kučka koju smo udomili pre nekih 12 godina, a ima nekih 15. Ona sve maltretira pa se zove Dobrila. Dobrila, ona je zlo i naopako za ostale pse, mala, ovako jedna žuta prgava. Onda imamo jednu mini koja je jedini markirani original pas, ona Vestika. I ona je baka od 12 godina. Onda je tu Rex, koji je mešanac Pitbulla i ne znam čega, neka grupa autora je u pitanju. Rex, onda je došao Žuća, koji je, žute boje logično, Žuća koji je preživeo i štenećak i udarac autobusa, dakle svašta napatio se u životu. Onda imamo jednog koji je, žena i sin su otišli u šetnju i našli, neko je bacio u kontejner jedno štene, koje je sad poraslo veliki pas, on se zove Mali. Nismo mogli ništa kreativnije da smislimo, jer je bio mali, sad je porasto, sad je malo glupo mali, ali nema veze.
i došlo je strašilo na kraju koji se svega plaši. On ima malo krvi lisice u sebi, to sam baš pitao veterinara, ili ima onako kao lisica malo duže prednje zube ove. I kaže da, ima očigledno neka prababa je bila Lija. I onda na sve to je moj sin doneo malo mače, koji se zove Cvrle, i sad je mačak gospodar tim psima. Eto, mislim da sam ih sve pobrojao. Od Ivana, srednji od predizvik, na jedno od tvojite kućinja, ovih što gi nabroji, da mu objasniš koja je suštinata na tvojata profesija. Pa vidi, teško da bi mogao psu da objasnim. Zato se nisi udala, Ivana. Znači, kad ti imaš te zahteve da ja psu objašnjam čime se bavi. Znači, psu je važno da ga hraniš, četkaš, maziš, da brineš o njemu. Drugo, sad su mi u dvorištu, teško da morao bi da izlazim da navatam nekog od njih, da mu pričam, onda me gleda ko tele u šarena vrata. Tako da to bi teško išlo. Što znači da se pakuva i da je prakja me za Srbije, tako? Šalje za granicu, sve ću da je objasnim. Čekaj se ga ovdje ušte da vidim što je ova. Od Miloš bara neki recept falafel. Miloš Radojković mora da je. Da, recept falafel. Falafel? Da, falafel su one kuglice, to je bliskoistočno jelo. Jednom prilikom sam ga vodio u Beogradu, ima jedan dobar restoran. Išli smo i oduševio se time. Pa to je u principu vrlo jednostavno. Falafel se pravi od leblebija. Skuvaju se leblebije, samelju se sa dosta peršuna, nekih začina, naprave se kuglice, isprže u ulju i to je to. Ide sa humusom i onim tahinijem, poslastica. E sad, moj recept za falafel je da sednem u auto i odem u restoran i poručim falafel, pošto Logično. Sosema logično. I sega od Bojan imam jedan mnogo neprijatan predizvik za tebe. Ubre, dobro. Zato što Bojan, znaš da ima mnogo strah od žena. Velemski? Da. Velemski? Od Karoline ima strah? Da. Mislim, to je uopšte poznato. A zašto ona divna žena, fina? Pa ona je fina, ali ona je mnogo plašljiv. I sega on misli da site maži se plašat od svojite ženi. Dobro. Ti? Da ili ne? Kako da mu pomognemo? Pa do sad nisam imao te momente, sklonio sam sve oštre predmete iz kuće kad posvađamo i to. E pa sega najverojatno će go imaš toj moment, toj veli glasno da vikneš sakam meso, ama žena mi ne mi dava. Pa vidi, ako će njemu to znači nešto, saka meso, ama žena ne mi dava, ama to ne je istina, znaš, pošto ne sakam meso i znači, ja sam dugo godina bio, dakle, 38 godina sam bio mesožder. I sve je kod mene bilo, od bifteka do ono, seko jutro, rano utre, škembe čorba, posle seko i svoja borba. Sve sam to prošao, i trevca na žaru, i bifteke, i tako dalje, i tako dalje. Ali prosto nemam, prosto meni je to sad, muka mi je kad vidim te leševe koje ljudi jedu. Tako da ja to nemam. Što znači, nije zbog žene. Nego praviš ova poradi tvoja ta soproga, tuku poradi tebe. Vidi se ga, nije što je podgotovio. Moja žena je bila vegetarijanac 9 godina i ja sam bio taj koji ubija u pojam. Znaš, gde god odemo, ja daj punjeno pileće, daj ovo, daj ono. Ona je ćutela i trpela to i ona je posle 9 godina prešla u vegane. Ja sam odmah prešao na vegansku ishranu. Tako da mi smo ti sad svi u kući biljojedi. Uglavnom, nema, znaš, niko ne traži meso. Sem životinja. Nije vaka isplaniravme za tebe, ma gledam deka vreme već je gazi. Pa da li ću uspijeme na brzinka? Ti si roden jedna godina pred... Odnosno, da ne kažem se smrt, da ne spomnuvam. Ti si roden za vreme na drugaro Tito, tako? Tako veće. Na drugaro Tito 79-a, on ode 80-te. Da, i ja sam, ne 79-a, ama za vreme na Tito sam rodena. I denes, da beše se ušte živ Tito, kje se odbeležuvaše denot na mladosta, tako? Tako. Imaše след. И сега ние направивме квиз. Да се подсетиме на денот на младоста. Значи одговарам за двојку, добро? Ако знаеш точен одговор, супер. Ако не, предизвици. Види, јас сам полагао Титу заклетву, био сам Титов пионер, тоа е било обавезно кога сам ја ишо у школу, така да. Исто. Нешто сам запамтио. Ајде, одиме со првото, ама сакајте потешко малку да ме разбереш мене. Може би ти знаеш, ама нема да ме разбереш.
na denešen den, vo SFRJ se... E, sad se ti meni malo prekidaš. Viš, čim smo pomenuli druga Tita, odmah to on ode u jajce, što bi rekli drugoj partizani. Kako se vikaše denešnjiot den vo SFRJ što se proslavuваше? Ден на Република, ден на цвеќи или ден на младоста? Дан младости. Така. Главен символ на овој празник беше под А, Југо 45, под Б, куќата на цвеќето, или под В, штафетата на младоста? Штафетата на младост, нормално. Ова кузне кој ме. И ова е питање за 300 денари. Да. Ова сигурно ме смешно на србите, штафетата на младоста. Тоа знам дека секогаш тоа со тата ви е смешно. И тоа да ти кажам, и штафете се чувају у куќи цвеќа. Да, сум била. Сум била, да. На овој ден се одбележуваше што? Четвртиот брак на Тито, роденденот на Тито, или роденденот на републиката? Тоа е био Титов роденден, мада он не е роден тада, роден е неколико дана раније, а тај дан е преживео, мислим да е овај каде е оно друг рекс скочио на него и спасио го Дрвар. Дрвар, да. Мислим да тако беше нешто овај да и овде он тоа узео као дан свој роденден и тоа се од 45-те бога ми славили дан младости овај носили му штафету. Сам се надоврза на прашањето, ако не е 25 мај, на кој ден е роден Тито? 4, 7 или 25? Па 4 или 7, нисам сигурен. Е, па ајде види сега на кој умре, што значи тој не е, е па кога е роден? Онда е 7, ел тако? Така е. И ту се не знае и пази и ту има неки податоци да не знају или некаде уписан некаде кога се женио е он е пет пати се женио па е некаде уписал типа 12-ти така да ни он не знае каде роден. Да, види обично околу датум на раѓање ние жените лажеме. Не знам зошто маж би лажел за датум на раѓање. Да. Имам јас свој разлог. Кажи ми што фетата ја носеле 12.500 омладинци, младинци, кои низ републиката поминале под А 42 километри, 4200 километри или 9000 километри. Колку поминувале? А то не знам, а мислим да е ту негде око 4000. Не, 9000. Супер, што погреши за еден предизвик да направиме конечно. Да буде 5 минус. Да заокружиме, да. 9000 километри се изнатрчале, трчале, трчале. А мене мислам дека не трчаа стварно, туку малце само предавањето. Да. Не, не е било зезање. Еве ти предизвик за крај. Бидејќи брзаш сега, колку што разбрав, треба да го носиш синот на фудбал или нешто така. На тенис. Тенис, слично, нели, да. Добро, сега сите Срби, вие ради Джокович, сите тенис играте, предпоставувам. Нормално. Да. Нормално. Раскажи некоја случка, било која случка, случка е настан, дешавка, најбрзо што можеш. Добро. Значи, вака да те раскажеш, без мене не седеви, на која тему, случај? Која сакаш најбрзо што можеш? Ау, бре, па не знам. Ништа ми, дај ми нешто конкретније, ја тако функционишем, да испричам анекдоту? Еве, например, камерманот прашува овде со што ги раниш кучињата, дали со месо или со трева? И со месом, углавном грануле, али и кувам им месо, пиринач, пре неки дан смо им правили пилетина, пиринач, ориз, споминјали сте га колко сам чуо у првом делу емисије, шаргарепа и тако далје. Једу доста поврће и они, тако да нисам у том смислу, они јесу месождери. Значи, не можеме се на брзинка уште некоја случка, така да, ова многу терсе, некој ќе каже, некој направи и ова... Много е широка тема, знаеш. Широка е, широка е, да. Добро, готово, завршуваме, ти треба да одиш на тенис, твојот син треба во иднина да стане наследник на Джокович, за да може тато да се пензионира и да живее од синот, така?
Da, zamisli to. To bi bilo Pa zanimljivo. da odi me tamo u Wimbledon, da gleda me u Paris, u Prfred, so cikiri, pa da se ladi me taka. Vaka, i da gleda me to, ako kako... me vidiš sa tamnim naočarima da, kako se derem, da, psujem sudiju, to taj se. Da, Boga mi, baš ste glasni na tribini tebe, sluša me. Site drugi navijači yes. se potivki vo tenisot, ama se sluša vednaš koga ste vije na tribinite. Srđan, mnogo mi беше мило што се запознавме. Барем вака. Следна прилика во живо, која ќе дојдете овде. Не знам дали ти ќе земеш учество летос на стендап турнејата, така? На летната фестивал? Па, ако отворе граница, ето ме. Ако ги отвора, да. Значи, ние ќе ви пратиме Ивана, а вие ќе дојдете ваму. Може така? Трампа? Договорили смо се све. Готово. Беше... Поздрав вашим гледаоцима, хвала још једном, лепо се испричасмо, Боже здравља, видимо се уживо.